Петок е еден од пазарните денови во Битола, но и ден кога пратениците од градот се враќаат дома за да ги слушнат своите сограѓани со кои проблеми се соочуваат. Орови, работи околу катастарски, премери, нешто што сметат дека можам да им помогнам или во областа на мојата релација со министерствата директно во Скопје. Има одреден дел и лични, значи што се однесуваат за вработувања, се интересираат дали ќе има некакви нови, сметат дека можеме да им дадеме навистина од прва рака ние информации. Отворени сме за сите, јас навистина мојата канцеларија и кога не можам во петок, ако имаме седница или комисија, тогаш во сабота ги закажувам и гледам она што го кажав и при отварањето на канцеларијата да го исполнам. Во соседната канцеларија, пак кај спротивниот табор, социјалното прашање било најактуелно. И предпоставувам, огромен процент на невработени, огромен процент на луѓе кои живеат под линијата на сиромаштија си го прават своето. Доаѓа тука, се обидуваме да помогнеме, ако ништо друго, во скратување, во олеснување на бирократските препреки, што треба да ги совлада секој за да ги оствари. Значи, право на, за социјална помош, за постојана парична помош, за детски додаток. Конкретно имавме случај за барање на право на помош за туѓа нега. Не се мал бројот на луѓе кои, со оглед на тоа што е ова опозиционата канцеларија, кај колегите најчесто доаѓаат барајќи работа, кај нас доаѓаат да се пожалат или да укажат на некоја неправилност. Власта прво слуша, па ги известува граѓаните за резултатот. Од кога ќе ги слушнам, значи во текот на наредната недела, со моите контакти или информации повратно преку асистентот или јас, ги доставувам до нив информациите, доколку за некој предмет може да се помогне, каде ги упатувам, кај треба да одат. Максимално покрај онај дел што значи наша работа во собранието, се трудам да ја задржам и ја остварам ова релација со граѓаните. Кај опозицијата се одело и со конкретни предлози. Имаме и интересни предлози. Имавме предлог, на пример, да побарам иницијатива за промена на законската регулатива околу плаќањето на уличното осветление. И тоа во овој случај, со оглед на рестрикциите што ги има последното време, е навистина актуелно. Постојат случаи кога во една куќа истото семејство има два струјомери, има оврска двојно да ја плаќа. За ова ке иницирале измени на законот. Пратениците работат по принцип на пополнување формулар, кој им ја олеснува работата.